Почитувани, ние како политичка партија Левица ја информираме јавноста за алармантната ситуација со млекопроизводителите во Делчевско. Имено, загрозени се над 15.000 литри производство на млеко дневно и над 80 сточари кои што членуваат во Здружението за одгледувачи на говеда Симентал од Делчевско. Млекарниците Осогово Милк од Соколарци Кочанско и млекарницата Малеш од Смојмирово Беровско до скоро го беа прекинале целосно откупот на сировото млеко од сточарите. После извршениот притисок од сточарите, продолжи откупот на сирово млеко, но сега со уцени, закани и притисоци до самите сточари. И тоа за три клучни работи. Сега сточарите се уценети да прифатат откуп на млеко со 30% помали цени. Понатаму, уценети се дека веќе имаат потпишано некои фиктивни договори за откуп по ниски цени, иако тие договори никој не ги видел. И понатаму им се тврди дека овој откуп ќе трае до 1 јули и дека работата е земи или остави. Моменталните цени кои што им ги нудат се 28 денари по литар на големите производители и 25 денари по литар на помалите производители. За ние во Република Македонија да имаме одржливо производство на млеко, ни требаат минимум 30, над 30 денари по литар за откуп за сировото млеко од сточарите. Моментално во Република Македонија произведуваме околу 62% од потребите наши за млеко. По таа логика, тоа значи дека 100% од произведеното млеко во Република Македонија треба да се откупува. И тоа по цени над 30 денари за литар. За ние од 62% производство постепено да дојдеме и до 100% производство и целосно да ги задоволиме потребите на млеко за Република Македонија. Но ние тоа не го правиме. Зошто? Затоа што имаме неконтролиран увоз на ефтино, неквалитетно сирово млеко од Србија и млеко во прав кој што им одговара на големите производители, а тие се заштитени секако и од оваа власт и од сите претходни власти од осамостојувањето до денес. Ние инсистираме власта да преземе итни мерки и тоа, прво и основно, да го гарантира целосно откупот на домашното млеко во Република Македонија, од проста причина, затоа што не ги ни задоволуваме домашните потреби, по цени над 30 денари по литар. И второ, забрана за увоз или големи контроли на увезеното неквалитетно млеко во прав и сирово млеко од Република Србија, за да се заштити домашното производство.